На смиреност и трпение додека властите ги утврдат фактите во Куманово повикуваат од мисијата на Европската унија во Скопје. Тие преку соопштение до јавноста апелираат сите граѓани и политички партии да останат мирни и да почекаат релевантните власти да ги утврдат фактите. Од делегацијата на Европската унија исто така се надеваат дека ќе се избегне евентуална ескалација на тензиите. Со реакција излезе и американската амбасада. Во неа и покрај тоа што засега официјална информација за жртви нема, се вели дека изразуваат сочувство до семејствата на загинатите, како и дека ја следат ситуацијата и се во постојан контакт со властите и политичките лидери. По денешната акција на Министерството за внатрешни работи со свои ставови се огласија и политичките партии од Демократската унија за интеграција, апелираат граѓаните да останат ладнокрвни и да не подлегнуваат на провокации, како и дека денешните настани, а и оној од Гошинце, се против стратешките определби на албанскиот народ во Македонија, кој сака земјава да ја види интегрирана во Европската унија и НАТО. Новите случувања во Куманово внимателно ги следат и од Демократската партија на албанците. Тие бараат МВР со своите постапки да бидат внимателни за во никој случај да не дојде до заогрозување на нечиј живот. И оттаму апелираат албанците да не станат дел од сценарија на разни поединци. Лидерот на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија пак Зоран Заев ги повика граѓаните на смиреност и присебност и да не подлегнуваат на мрачни сценарија за предизвикување на дестабилизација на Македонија. Тој воедно повика на прекинување на протестите. Апелирам до сите граѓани да ги скротат гневовите кои што ги имат во душите, кои што се предизвикани од актуелните состојби во Македонија, соопштени преку доказите на опозицијата. Убаво е протестите да престанат, иако беа само иницијативно организирани, и тоа го знаат сите многу добро, во овој период и со мислите, и со нашите мудри и паметни идеи, заедно сплотено сите граѓани, да придонесеме кон брзо решавање на оваа тешка состојба која што не измачува сите во моментот и која што е многу лоша за Македонија. Со реакција излегува и голем број граѓански здруженија кои повикаа на смиреност кај граѓаните.